По 15-ти пат за најголемиот христијански празник Велигден во четирите православни храмови во Прилеп, Света Петка, Свети Кирил и Методи, Свето Преображение и Свето Благовештение, се спроведува хуманитарната акција во организација на неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски. Од денес па се до празникот Светници, односно до недела, граѓаните ќе може да донираат парични средства во веќе препознатливите црвени кутии кои што се поставени на средината од храмовите. Со собраните пари се купуваат прехрамбени производи и хемиски средства, кои што им се даваат на социјално загрозените семејства. Освен пари, граѓаните исто така може да донираат и нерасиплива храна. Планираме да направиме исто колку и лани, некаде околу 130, 140 пакети. Сега, здрави Господ, викам, планираме. Се зависи од тоа колку средства би собрале, толку и ќе направиме. Но како и да е, во секој случај, она што е собрано, ќе го поделиме подеднакво за сите, да можеме да ги покриеме сите овие семејства, како и лани за Божик што беа. Тоа исто можат да носат намирници во храна, храна која не се расипува, која може да постои некое време. Така, принципот е, значи, ист како и лани. Во оваа акција, освен граѓаните, со свои донации учествува и МПЦ, како и бизнис секторот од Прилеп. Да, приватните компании, значи, и приватниот бизнис сектор од Прилеп доста не поддржува, секогаш е со нас. Има донации, поголемиот дел од донации, значи, ова велигденска акција е заедно сите цркви, зборувам црквите во Прилеп, и приватниот бизнис сектор се секогаш ангажирани за оваа акција, нели, за Божик ја правиме скоро сами, да речем, во наша реализација, но за велигденската акција ги активираме и побаруваме со молба, нормално, кои се во можност да ни помогнат сите од бизнис секторот и задоволни сме до сега од она што ни е како помош пружено од нивна страна. Организаторите упатуваат апел да се соберат што е можно повеќе средства, за да може со акцијата да бидат покриени што е можно повеќе семејства на кои им треба ваква помош. Апел секако, значи, за Светници, да ги посетат што помасовно црквите во Прилеп, да ги најдат овие каси во секоја црква, значи, што ги спомнав преска, е поставена по една таква каса. Скромно, значи, онаку колку што можат да одделат од нивниот буџет, да донираат, нормално тие парични средства ќе ги искористиме наменски и ќе им ги доделиме на оние кои имаат стварно потреба за една скромна трпеза за Велигден да си постават и да си го пречекаат достоинствено празникот, најголемиот празник на нашата православна црква. Вакви акции во православните храмови во Прилеп се организираат два пати годишно, за Божик и Велигден, но неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски функционира и преку целата година и со парични средства, храна и други намирници им помага на сите оние на кои што им е потребна помош. Со средствата пак од оваа акција, пакетите ќе бидат направени и поделени до граѓаните идната недела.